Здраво и добре дојдовте. Денес зборуваме за нешто навистина интересно. Еден психолошки феномен што сигурно сте го забележале, а можеби не сте знаеле како се вика. Станува збор за ефектот Данинг-Кругер. Значи, сигурно се имате запрашано. Како е можно некои луѓе да се толку убедени во своето знаење, а во исто време, толку да грешат? Сите познаваме барем една таква личност, нели? Токму таа мистерија е она што ќе се обидеме да ја одгатнеме денес. Добро, ајде да почнеме со основите. За да сватиме што точно се случува, прво треба да се запознаеме со еден клучен концепт, а тоа е илузијата на супериорност. И еве што е суштината. Ефектот Данинг-Кругер е всушност когнитивна пристрасност. Ова е многу важно. Не зборуваме за луѓе што се арогантни или свесно лажат. Не. Зборуваме за вистинска, искрена неспособност да се види сопствениот недостаток на знаење. Едноставно, луѓето со ниски вештини имаат тотално нереална, премногу позитивна слика за себе. И како што може да предпоставите, името доаѓа од луѓето што го откриле. Двајца социјални психолози, Дейвид Данинг и Џастин Кругер, се оние кои први го забележале и истражиле овој чуден феномен. Со нивната работа, тие навистина фрлија сосема ново светло на еден многу интересен и помалку збунувачки дел од човечката психологија. Сега, работите стануваат уште поинтересни. Ајде да видиме што точно се случува под хаубата. Истражувачите имаат еден многу добар термин за ова, го нарекуваат двојно проклетство. Зошто баш двојно? Затоа што проблемот е двослоен. Имаме два дела кои се хранат еден со друг и така создаваат, речиси, совршена бура на несвесност. Навистина е фасцинантно. И еве ги двата дела на тоа проклетство. Прво, сосема очигледно, недостатокот на вештина те спречува да бидеш добар во нешто. Логично. Но еве го вториот, можеби и поважниот дел, истиот тој недостаток на вештина те спречува воопшто да сватиш дека не си добар. За да знаеш што е добро, треба да имаш некакво знаење. А ако го немаш, тогаш си заглавен во овој круг. Ама чекајте, приказната не е толку едноставна. Има и друга страна на паричката. Истражувачите сватиле дека оваа погрешна перцепција оди во две насоки. Значи, како што гледаме тука, оние што не се вешти, тие имаат погрешна слика за себе си, се преценуваат, мислат дека се експерти. Од друга страна пак, оние што се навистина вешти, високо квалификуваните, прават сосема поинаква грешка. Тие имаат погрешна перцепција за другите, мислат дека ако нешто е лесно за нив, мора да е лесно за сите. Целосно ги потценуваат тугите потешкотии. Добро, доста беше теорија. Ајде сега да видиме каде можеме да го забележиме овој ефект во секојдневниот живот. Верувајте, го има насекаде. Значи, ова не е нешто апстрактно што се случува само во психолошките лаборатории. Не. Истражувањата го наоѓаат одново и одново во најразлични области. Во академскиот свет, во образованието, во политиката, боже колку го има во политиката. Дури и во најобични секојдневни работи. Например, скоро сите мислат дека се подобри возачи од просекот, што математички е невозможно, нели? Ете, тоа е Данинг-Кругер на дело. А еве еден пример што навистина тера на размислување. Од областа на медицината. Едно истражување покажало дека дури 1/3 од противниците на вакцинацијата биле убедени дека знаат повеќе за причините за аутизам отколку докторите и научниците. И што е најинтересно, таа самоувереност била најголема токму кај оние што имале најмалку фактичко знаење. Тоа е буквално дефиниција за Данинг-Кругер ефектот. Значи јасно е, ефектот е реален, го гледаме насекаде, но прашањето е колку е тоа опасно и можеби уште поважно, има ли излез од оваа замка? Последиците, да бидеме искрени, можат да бидат и тоа како сериозни. Во приватниот живот може да биде само иритантно, да ги расипе односите со пријателите или семејството, на работа може да доведе до тоа луѓето да изгубат доверба. Но замислете што се случува кога некој со ваква нереална самодоверба е на позиција со огромна одговорност. Зборуваме за хирурзи, пилоти, тука грешките можат да бидат буквално катастрофални. И тоа не носи до клучниот парадокс, неле? Ако некој не е свесен дека е некомпетентен, како воопшто може да почне да работи на себе? Како да поправиш проблем за кој не знаеш дека постои? За среќа, не е се така црно.
Постојат начини да се излезе од овој круг, иако да, не се лесни. Првиот чекор и најосновниот е формалното образование. Градење на вистинско знање е темелот. Потоа, многу е важна професионалната евалуација, да се добие објективна проценка од некој што на вистина знае. И на крај, можеби најтешкиот, но и најважниот чекор. Активно да се бара и, уште поважно, да се прифаќа конструктивна критика. Тоа е веројатно најголемиот тест за самосвеста. Добро, досега зборувавме за едната страна на спектарот, за луѓето со ниски вештини. Но, ајде да направиме пресврт. Што се случува на спротивниот крај? Што е со експертите? Дали тие се имуни на вакви когнитивни пристрасности? Одговорот, може би изненадувачки, е не се имуни. Само што кај ним се случува нешто сосема спротивно. Феномен познат како синдром на натрапник. Сигурно сте слушнале за ова. Тоа е кога навистина компетентни луѓе и покрај сите докази, дипломи и успеси, глабоко во себе се чувствуваат како измамници, живеат со постојан страв дека некој ќе ги открие. И механизмот за тоа е буквално огледална слика на Данинг-Кругер. Експертите се подценуваат себе си затоа што прават погрешна претпоставка за другите. Нивната логика е: па ако ова беше лесно за мене, сигурно е лесно за сите. И со тоа целосно го минимизираат сопствениот талент, вештина и напорна работа. Не сфаќаат колку се всушност добри. И сето ова не остава со едно навистина длабоко филозофско прашање, нели? И Данинг-Кругер ефектот и синдромот на натрапник ни покажуваат една иста работа. Колку е неверојатно тешко да се има точна самопроценка. Значи, каде е златната средина? Каде на таа скала, помеѓу слепата ароганција и парализирашкиот сомнеш, лежи вистинската мудрост? Тоа е можеби предизвикот со кој сите се соочуваме, да се најде таа совршена рамнотежа, да се има доволно самодоврба за да се действа, но и доволно скромност за никогаш да не се престане со учење.